Франце Прешер, „Под прозорец“. Месечина. Полноќ мина, бавно доцен бие ѕвон. А срце сега, бол ме стега, та си немам трошка сон. Ти си крива љубезнива, девојко со срце зло. Ти ме рани и ми браниш сон да најдам в својот дом. Кај да седам, се го гледам постојано твојот лик. Копнеж си ти, в срце си ми, не те забравам ни миг. В ноќта бела дојди, ела, треперат сал ѕвезди рој, од прозорот дај го зборот да знам дал сум сакан твој. Да ми дадеш трошка надеж, мавни рака ти, без глас. Ноќ е темна, ми те нема, што да чидам, кутар јас. В домот незин, ѕвездо, влези, поглед дали сон ја свил, дали слуша или куша, или мисли на друг мил. В сон ли трае, здрава да е, ме куша ли, не е зло, на друг, ако мисли в бракот, жив да не сум поарно. Франце Прешер, „Кај“. Сум залунзал без мир, без крај, ме праша секој другар: „Кај?“ Тој морски бран, тој облак злат, прашајте ги дал нашле пат. Од неданеш штом сите нив ги подгонил тој виор див. Ни облакот, ни бранот, знај, ни јас во очај не знам кај. Сал едно разбирам и знам, пред неа да не излезам. И дека нема в светот цел место кај би ја забравел. Франце Прешер, „На разделба“. Што ги криеш очите и образи вртиш мили? Да ме сакаш, кој те сили? Да ставиме крај на се. Десна рака дај ми сал, разделбата што ме свесна, солзи во очи не ке блеснат, ни збор што ке таи жал. Жал во срце немам јас, несреќно си беше така штом јас почнав да те сакам. Такво е и овој час. Ке се вратат прежни дни, темни патишта ке шетам, кај што среќа не ке сретнам, туку само мисли зли. И мојата драга, пак, трпение што и барав, ке обнови врска стара и ме повика во брак. Та со неа, ко посртје, ни живот, ни зла ке акам, дури не ми пружи рака последната драга смртта. Франце Прешерн, „Здравица“. Пријатели, се дрочи во гроздот вино пак за нас, што ке ни ведри очи и брекне жили, вивне глас и затре в миг јад секој крик и надеж вгради, крене в час. Но кому полна чаша да му се крене најнапред? Земјава, Боже наша, варди ја и сет словенски свет, и секој вред, и секој син што е по мајка славјанин. Враговите пак, нека од небо да ги стрешти гром, слободна да е сека словенска куќа и дом. Прангиите со раце две во неврат да ги пратиме. Единство, среќа, слога да ни се вратат пак, чеда на Славија, тогаш зберете се во синџир јак. И сета власт и честа в час да бидат пак во нас. Бог да ве поживи, вас, Словенки, рози мамни, зар има моми ко у нас по лика да ви се рамни? И родот ваш да биде страж и страв за врагот наш. Еј, младинци, се пие за вас на здравица. О, надеж наша на татковината, вие дајте ја љубовта ваша, та после нас со чест и страст бранете ја во секој час. И сите народи да крепнат, што жедни се за оној ден в кој нема спор и в крв да трепнат. Ден в светло сонце озарен, да нема враг пред никој праг и секој сосед да е драг. Пријатели, на крај да кренеме и за нас чаша. Се побратимивме и ај да пиеме за таа дружба наша. Та многу дни и добрини нам, Господе, на добрите ни дај. Франце Прешерн, „Незаконита мајка“. Што ли ми дојде на светов страт, мој љубен мал, мој свиден злат, на мене млада девица без прстен, мајка клетница. Ме тепал тате сред клетви, в гнев, по плачот мајчин презрена бев, за моите срамување, за туѓите зборување. Тој што ми беше љубен мој, Тој што ти беше татко твој, по светот Бог знај кај фатил пат, од нас му стана и срам и јад. Што ли ми дојде на светов страт, мој љубен мал, мој свиден злат, но што ми дојде, макар в кој час, од сета душа те сакам јас. Се бистри сводот, јас добро знам, штом в очи ти се загледам, штом надзрам твојот детски смев, заборавам на својот гнев. Тој што под сводот в лет птици збрал, да би ти среќа и радост дал. Ти кога дојде, дал беше час, јас не знам, но те љубам јас. Франце Прешерен, „На поетот“. Кој знае темна ноќ да збистри, дух нам кај ни чмае? Кој може ко псопиле стрвно да стори, да згине од утро до вечер срце што ни кине? Кој збори спомените дека поштук ќе ги стори и очајот иден пред очи да гори и избегне штурост што сега го мори? Кој пат поет да си сакаш, но осеќаш јад, во гради да носиш ти и рај и јад? Кој си, знај, ти спомни си, трпи без спокој и трај. Франце Прешерен, „Водениот дух“. Од века ги фалат љубљанските моми, но Уршка на сите им стемнува слава. Ех, колку е лична убавица права, со толку драг образ, со бои ли ја става. Сред момите таа по убости сјај, ко деница меѓу ѕвездите е, знај. На едни ли моми и невести таа сред самота солза од очи им свалка, бидејќи по Уршка маж секој се талка. На Уршка пак сето тоа и е малку. Па слушне ли негде за маж поличен, ќе растегне мрежи да го плени в плен. Да привлече знае, да одбие може, да биде и мила и горда со чари, да полуди млади, да вивне в жар стари. Та спретноста неа со итрост ја дари. Зар еден на веков ли свлече за нос, да најде најодзади најмалу прост? На стариот плоштад под зелена липа виолини, труби и цимбала свират. Од Љубљана сета убост зар се збира. Та в недела попладне се наоѓа Мира. Ко кралица Уршка е чиниш сред нив. Не танцува веднаш, притаила здив. Поканите редом ги одбива таа, со чудна е нарав, од игра се брани. Брз изговор има штом некој ја кани, а денот си мине, мрак веќе ќе фане. Штом одзвони 7 в часовникот час, за играње Уршка горд открои раст. А кога се обзр да пронајде танчар, крај масата жолта в миг здогледа јунак, што секоја жена би можел да збуни, по лице и румен, во глава и ѕуни. И посака Уршка да згаси жед и кон него фрли на влюбеност глед. Штом момчето виде, на Уршка и приде. Дал сакаш со мене да разиграш става? Од таму, кај Дунав се влива во Сава, чув утрово убоста твоја ја слават. Па ете ме, Уршке, со копнежи јас го чекам за игра желаниот час. Збор зборна и длабок в миг поклон и стори. Тих насмев на личната Уршка се лее. Те чекав јас тебе, чуј, подбивка не е, зар срце ми може под други да пее? Та затоа рака ти дај ми сега, зајди сонце фаќа, се ближи и крај. В миг момчето младо и подаде рака, заиграа така по глатката сала. Ко крилја се чиниш светлоста ги збрала, ко пердув се чиниш страст крилја им дала. Ти не знаеш дали допираат под, ги разиграл танец со виорен од. Зачудени сите застанаа неми, свирачите стојат, зар замок ги клука. Од свирките веќе ни звук, ниту бука. И момчето почна со нозе да чука. Јас нејќам, тој викна, ни труба, ни бас, од подруги струни нека егне глас. Се спуштија мигум рој облаци темни, затотони небо свод чиниш се урна, завиори ветрот витлавица бурна, забоботи вода низ порој јурна. На секодо коси се кренаа в миг, ех, убава Уршке, зар си злосреќник? Не страхувај, Уршке, да повјасеј веднаш, не страхувај, рече, од поројте мои, од грбежот гори, од сводот што двои, од ветрот кој што шумолења рои. Дај брзај, дај брзај со највихорен од, дај брзај, зар мракот ќе потемни свод. Да запре ме малку, мој игралко љубен, да починат нозе од умора жива. До Белград друм далек низ полиња свива, кај Сава во Дунав молк бистра се влива. Брановите уршке те канат при нив, дај брзај, дај брзај, дај подземи здив. Тој рече, па побрзо завија танец и повеќе земјата под нив зарзина. На брегот од Љублјанка, глеј, три пати минат, в луд ранец сред браној се фрлаат и гинат. Брзвител се стори кај сокрија трак, но Уршка никој не ја виде пак. Франце Прешер, Неизгниеното срце. Гром копаат да спуштат мртвец последен. На момчето пак ликот се сјае како ден. Гробарите, стаписани, заздивнати се спреа. Дојдените на закоп крај гробот неми беа. Сѐ уште беше лично високото му чело. Сал една темна сенка од убоста му зела. Врз усни насмев сладок, образот сосем блед, а тој го минал со маки овој свет. Не стоја мршата долго, ја разби првиот здив. Срцето само остана да тупти, спомен жив. Да бие и да вее од него топла надеж, ко Божем сѐ е живо и здраво в кошот граден. Па секој праша кој ли во гробов тука бил. Секако светец некој, штом воопшто не изгнил. Груб камен таму стои, заборавен и равен. Под зелен мов на него сал натпис мал е ставен. За Доброслав поетот, денеска спомен стар, што пеел толку слатко со љубов и со жар, ја воспеал во песни љубената си мила, непрчена љубавица, што зла, без чувства била. Па кога таа мома се занела по друг, се сронил тој од гради, ни песна, ниту звук. Не барал утеха од луѓето, од Бога, сал лицето му станало намрштено и строго. Заживеал без ред тој, на гревот станал плен. Без исповед тој умрел, дури непричестен. И сите велат морал во земјата да згние, не можело ни срцето во гробот да му бие. На поетот срцето е, маж некој стар се јави. Бесмртните му песни што в гради му ги ставил, од гниење го вардат во таа темна шир. Тој, ако беше светец, ќе лежеше во мир. Да го раствориме срцево под небото да лежи, да мине денес денов, да простре ноќта мрежи, да грејне ново сонце, нов лач да грејне згора, па да го ѕирнеме кога ладната мине зора. И нека ветрот го лади, нека го роси роса, и нека сонцето, месецот, ѕвездите да ги носат даровите пак назад што дамна му ги дале, та ако оно се свие, да го закопаме в жале. Под сводот срцето отворено е, лежи. Цел ден и ноќ. Штом ноќта фрла мрежи и сонце ново грејна, сонцето веднаш се стопи, ко снегот кога почне во пролетта да копни. Франце Прешерн, Збогување со младоста. Ти бргу згасна, мое красно доба, ти младост моја како виор мина. Ми роди малку цвеќиња без злоба, но свежеста им мошне бргу згина. На надеж сонцето го смрачи коба, од рев на бури крв ми вши листина. Но сепак, младост, нека Бог те грее, под твојата сила моето срце тлее. Јас каснав рано плод на разум тука, та отровот му радост в прав ми стори. Свет мрази совет, срам по образ клука, за доброто со презир светот збори. Да сретнеш љубов мечта е и ука, што губат трага штом ќе самнат зори. Ум, правда, ука, тоа три се моми, без мираз кој голем јад ги ломи. Јас видов човек со чун гони среќа, а среќата со суров камшик бие, се вртат платна, ветрот кине плеќа, штом среќата му беди в детство свие. Врз пари, славата в свет бере цвеќа, низ власт за злато углед горд се вие. Знам, кај вас само златото е в почит, ни мами разум, лаги рој ни точи. Јас видов многу пороци и мани, под гради лути рани гвездо свија. На ведра младост в мечни дух се храни и мисли црни в умот што се кријат. Ги гони, Крева во облак кули гранит, в мрак земја гледа, злости кај ја пијат, и надеж лажна пат со сјај и роси, сред беда тажна кон себе ја носи. Не мисли дека секо миг ќе мине, со повеј слаб, се мислите што дале врз трат и мака заборав ќе згине, врз лути рани кои зараснале, но дека сад без дно сме полнеле ме кине јад, ме кори старост ко жал жален. Затоа, младост, нека Бог те следи, по тебе срцето сал воздишки ќе реди. Франце Прешерн, Мементо мори. Врвицата на животот е кратка. Зар еден познат нема да се врати? Деновите и ноќте се гробни врати, но сепак човекот до крајот свој се матка. Те повика ли смртта, нема вратка. Не помага ни откупот што в сјај се злати, и нема неа в поштук да ја прати ни веселба, ни песна звучна, слатка. Тој нека мисли слепо се што љубел, тој попусто што дните си ги губел. На смртта жетвата се ближи, пече, гори. Па може тој што сега весел иде, до приквечер во ковчег мртовец да биде, и немо да ни рече сал: Мементо мори. Франце Прешерн, Крштевање кај Савица. Увод. Ваљхун си кај Тимаров, долго бие за Христа борби страатно што ечат. Дрох и Аврили не се борат, тие загинаа и многу други не му пречат, па езеро би станало од крво и клети низ Крајнско, коротан што бујно течат. Во борбите уништена ни земја сета, од војводи и борци толпак ние, се бори сал на Чртомира чета. И најмлад од јунаците се бие за стара вера, чрта и за жива, за сите богови што небото ги крие. Борејќи за својата вера крива, со четата во Бохин сетне бега, во кула градена врз карпа сива. Урнатина ќе видиш уште сега што секој градец ајдовски ја вика, на Чртомира биле тие брегој. Девет пати посилен врагот стаса и лути стражи наоколу прати, им сотре надеж дека ќе се спасат. Па вишни скели наоколу гради, зидините ги руши, врати сече, но тие што се внатре не ги фати. Шест месеци ко река крвта тече и сегде веќе брат со брат се мори. Заблудата, ех, колку страшно пече. Давајќи отпор, четата се бори со врагот лут, но гладот еве сега заканува на сето крај да стори. Штом виде Чртомир на крајот стега, ги вика сите борци па им рече: „Од мечот не, од гладот ќе се бега. Се браневме, но часот заден тече. Сал малку храна, браќа, има. Нека се предаде кој сака, не му пречам. Кој сака нека оди роб да пека, низ темно ропство вечно да се мачи, но тука со нас мугри нека чека. Го канам в бој со храброст кој што зрачи, кој не сака пред врагот гроб да свие. Низ темна ноќ друлуња страшно јачи, а врагот дури в колиби е свиен, кон гората за солниште што дава ќе стасаме, а ноќва ќе не крие. Та многу рожби в светов има слава, кон оној народ патот ќе не води, што слободен си бира власт и вера права. Гроб мрачен, студен подобро ќе годи, боговите нам ако смрт ни пратат, одо што денот в ропство што ќе води. Не своите места сите стојат немо, од сета чета не се двои никој, сал оружје со раце секој зема. Штом низ врата излегоа, со крикој се разви страшен бој. Не бој, а колеж. Ваљхун ги налегна со боен викот. Мислејќи тие спијат, тргнал в надеж да мине скришум и да удри клето, да победи го водел боен стремеж. Но луњата дур страшни молњи плете, пред влезот стражата за помош вика и стана шум и почна бојот сетен. И како порој, как кога диво рика, паѓајќи в долој страатно се шири, се разлева со шумни брани блика. Врз сето што му пречи, а не спира. Дур сите пречки не ги скрши, така Ваљхун се нафрли врз Чртомира. Нестивна врагот дури задна трага од крв не потече, дур стори купој од нив што верата им била драга. А муграта штом забеле над трупој, си лежа така како после жетва по нивата што лежат тешки снопој. И врагот тогаш даде многу жртви. Виновникот за таа колеж дива го бара попусто валкун сред мртви, што паднаа за чрта и за жива. Крштевање. Од борци и од молњи бојот двоен се сврши тогаш кога згина мракот и светна зората над врвот троен. Над Триглав сонцето штом плисна зракој, се стиша немирот и ревот боен. Па сосем мирни бохински се браној, но скришум долу в длабочини ладни, не стивна бојот меѓу риби гладни. Езерото, над кое ведеш очи, зар не е, Чртомире, твоја лика? Па само гледаш како спокој точи, а в гради уште страшно бојот рика. И како црвец гризе тој без почин, пострашно гризе и за крвој вика. Чуј, мојво срце сега ќе ти рече, харпиите се погладни штом очајот те пече. Словенството урнатина се стори, навиките и власта, вера права баварецот Тасилио ги мори. Под јармот јачат рожбите на слава, дур денот на тугинецот му зори, покрајанско сегде гордо крева глава. Но за да стивнат тие лути рани, ти, Катон Утичанин, не ќе станеш. Та сета болка сега што ти тежи, на некој старец плеки би му свила, но младоста ни плете цврсти мрежи, во кои не држат лаги, надеж мила. За љубовта што в срцето ти лежи, минатото ќе рече: Божем, крила те носеа кон островот што трае сред она езеро што в спокој сјае. Кон она острово испружено од браној, на Богородица кај храмот стои скриен. Од бледски кули кренати над брегој ќе видиш, тоа поле чудесно се вие. И вишни планини покриени со снегој, в десно рид зад ридјето се крие. На Крајанско нема место толку лично, што дури и на рајот му е слично. Но в тоа време, среде бистри води, на лична жива олтарот исјаел. Па мома или младич таму оди, дар дарува, без љубов да не чмае. Да згинат болу љубов што ги роди, да ѕуди смев за кого младост знае. А Старослав со ќерка зора грее, во храмот свој света служба пее. А Богомила беше така красна, како што била Херо од Абида. Со чедност зрачеа зениците и јасни, пленејќи секого што ќе ја види. Но душата и беше чиста, чесна и не се помати од зборот свиден. 16 лета одвај таа стори, а срцето по никој не и гори. Да дари дар над бранот што се лее, на Чртомира лесно кајче ита, па носи се што в земјава што зрее, од стока, сочни плодој, зрели жита. Штом стасаа таму, погледот што грее со чедност блага, како врела вита, го прострела и тој час пламен стори, та срцево во љубовта да гори. О, Чртомире, срекни ќе сте вие, и момето од твојот поглед гори. Стаписано е, возбуда не крие, и гласот трепне со тебе штом збори. Низ бело лице нежна ал се лее, ко светла надеж што се раѓа в зори, и како сврзана од тајни сили, така и лежи раката во твојта рака. Друг некој поет што за радост знае, со срекно срце љубов што го грее, а не ко моево што в болка чмае, за таа среќа песни нека пее. За љубовта на островот што сјае, за таткото што старец веќе не е, за занецот што толку скоро мина, за љубовта што разделба ја скина. О, Чртомире, разделба те грижи, на бројни труби гласој веќе слушаш, ваљхун со дивач ган ко виор ближи, на жива храмови да пали и да руши. Но в бојот крвав штит до штит се движи, за верата што мајка ти ти ја внуши, за верата што момето и служи, со тоа моме љубовта те дружи. Разделбата, ех, часот тежок, ладен, низ лицата се ронат солзи врели, ги сплотува кој в едно тело преград заден, а усната од уста не се дели. И скришум брише солзи татко страден и молчи старецот. Па што да вели, гледајќи ги потонати во болој, за утеха не наоѓа тој зборој. Да зборува за славата, што вечно на оној што победува му сјае. Но силни толпи преку Драва тречат и тој ќе спаси брат што во робство шмае. Та преку Кокра и Крајнско борби ечат, Сал смрт ги чека, тоа секој знае. Но дојде писмо, храмој, села горат, да појдеш в борба, Чртомире, мораш. Па тргна тогаш без и ронка надеж за победа, но в борби јунак беше. Борејќи се сред врагот правел колеж и мечот негов никој пат не грешал. Ни мечот, ни зидините, ни боен стремеж не втасаа, та врагот силен беше. Не можеше тој веќе да ги брани ни верата, ни другари во смртни рани. И победен, крај Бохин стои сега, се потпира врз мечот сиот в крви. Во ладни бездни погледот му бега, низ умот мисла страотна му вриви. Да прекине со животот во болки стегнат. Ја крена раката, но нешто му ја здрви. На Богомила беше ликот красен, не гледајќи го од бојот, беше спасен. На Богомила ликот толку свиден и тоа место среќни кај што биле, сал уште еднаш сака да ги види. Дал момата ја грабнал врагот силен, дал чека нему в преград да му иде, дал земни пазви во себе ја скриле. Би сакал тој да разбере за сето, па потем да се раздели од светов. Веслајќи познат рибар таму сврати. Ваљхун планетите му соопшти, ги мачи. Насекаде па толпите ги прати, бидејќи Чртомир за врагот многу значи. А тука лесно може да го фати, во кајчето го кани да се качи, на скришно место, рече, ќе го води, а тој се согласи со рибарот да оди. И веслаат кон оној крај на ридот со татнеж луд Савица кај се влива, бидејќи среќен ветер со нив иде, си лета кајчето ко птица сива. Пристигнаа, без некој да ги види, в клисурата што темни сенки скрива. А кога виде дека тој гладен, и јадење на Чртомир му даде. За сето сака Чртомир да плати, но парите го плени бојот здивен. Се сети тогаш дека товар злато кај Старослав и ќерка му е скриен, па тој час кај нив рибарот го прати. Му даде прстен што го знаат тие. Со прстенот да потврди за ова, а тие да му дадат четврт товар. Му нарача за момата да види, дал сонце гледа, дали жива била, од врагот луд дал островот сред води ја засолнил, дал другаде се скрила. И како може скришум да се оди до тоа место и до Богомила? Да чуе тажна вест или пак среќна, лека, кај слапот на Савица ќе го чека. Утредента на слапот татнеж слуша, јунакот се замисли гледајќи ја водата што рика, карпи руши, лути пени создава паѓајќи од висока, а потоа се гуши. Низ пили тече смирено овкајќи. Ко некој младич Чртомир си рече: „Во младост див, а потем мирно тече.“ Го тргнаа од мисла што го смаја гласовите на тие што се ближат. Рибарите се, Чртомир ги знае. По патот со нив некој маж се движи, талар и штола в раце што му сјае. Кажуваат, на Христа тој му служи. И посегна кон мечот штом го виде, но тој час Богомила наспроти му иде. О, дојди в преград, дојди, Богомила, се сврши тагата и радост иде, и чудесно ми трепне сека жила. Штом пак го гледам ликот толку свиден, насекаде да коси дива сила, а небото во облаци да биде, што станува во светот не сакам да слушам, сал тебе сакам в преград да те гушнам. Од преградот се тргна сосем леко, преморена врз еден камен седна, со гласот цврст што сепак звучи меко на младичот му рече зборот ледни. За дружба не, за разделба е векот, а секој сам ќе оди, ќе се ведне по својот пат низ овој живот беден, дур дојде час да стане патот еден. Идолите на верата ни крива ги отфрлив и христијанка сум сега. Ја фрлија статуата на жива во езерото, па сето како снегој се истопи. И тате главата си сива ја покрсти, кон Христа секој бега. Мој Чртомире, разбери за ова јас како пристапив кон таа вера нова. Штом кајчето те однесе од мене, осамена сум седела мислејќи, дал љубовта што како бран се крена ќе мине така како бран шумејќи, дал копнежот и желбите ќе свенат од земни студа и полека гаснејќи, дал има место среќни кај би биле, кај срцата за навек би се свиле. Од тие мисли дури в бојот беше, јас така бедна спокој веќе немав, знаејќи дека и на смрт си решен, мислејќи дека земјава те зема, ах, клето срце како во кошмар беше, а сета надеж одеднаш јас нема. И во мене, дур очејот див раснел, се плашев твојот живот да не згасне. Дал среќата го нашла патот кон вас, во некој ден сум тргнала да прашам. Свештеникот што сега стои со нас проповедал и застанав да слушам. Не создал вишен Господ, разбрав тој час. Но кога Адам згрешил, грешни души се сторивме, и Исус станал човек за да го спаси народот од гревот зловест. И разбрав, Господ има само еден, а ние сме деца што тој ги сака. И земјава со овој живот беден, салмамка била, а пак Господ така не води грижно, над нас бдее везден, и сета радост, сета болка, мака дар од него се. А пак домот ни е тоа вишно небо што над нас се вие. Кај ореолот негов чисто свети, тој се ни создал. Кој што сега пека од животот што в жалови го гнети, штом умре, таму среќата го чека. И таму радост бескрајна ќе сети, исполнета ќе биде желба сека. Влюбените пак нему што му служат, на небото ќе можат да се здружат. Се враќав дома на тебе мислејќи, свештеникот ме стаса патем, тогаш ме поздрави и со мене одејќи ми кажа: друид бил, но сега Бога го признава. Насекаде, учејќи го народот, тој долго одел. Кога над земјава се спушти тивка вечер, да тргне со мене кон селото, ми рече. Со тате дома слушавме со сето пророците што многу дамна рекле за грешката на Адам, Ева клета, со бразди крв ни крстот што текле, за сите чуда, пропаста во светот, за заден суд што страјно ќе екне. Верувавме во сето што ни рече, не покрасти, ни откри живот вечен. Но една грижа остана да гори, што меѓу тие мразени од Бога и ти си. Често насон ми се стори, врз лицето ти лежи смртта строга и трепнев така се до рани зори, мислејќи пеколот те чека. Кога тој виде како срцево се кине, да молам, рече, болкава ќе мине. Многу пати осамена клечејќи пред Божја мајка, за тебе се молев. Не отфрлај го, Господи, бидејќи те навредил, од заблуди тој зол е, од врагот чувај го и на него пазејќи, со твојата милост спаси го од колеж. И в ноќта дива чудно тој те крилал, зал дур сите другари на смртта плени биле. Од твојот сон, о Чртомире, стани, низ темни ноќи веќе долго одиш, од добрини ти немој да се браниш, па остави сал Господ да те води. Со твојата милост таму тој те кани, кај дур сака по смртта да не сплоти. На небото сал радост ти ќе сетиш, а љубовта без разделба ќе свети. Чртомир. Па како да ти вратам, Богомила, за љубовта, за сите твои грижи? Од радост чинам срцево се свило, штом видов како кон мене се ближиш. Дур гробот да ме земе, моме мило, и крвта дури в телово се движи, твој роб ќе бидам. Па над моиве мисли и верата, господарка сал ти си. Да одречам зар можам, право речи, да сторам се што бараш, моме мило, но помни рани, помни бој што ечи, на врагот стрели, копја, диви сили и порој крвав крајнско како тече. Па речи тогаш, речи, моме мило, на љубовта ли, Господ, тоа беше, што нив ги поведе во бојот грешен? Свештеникот. За сите луѓе сегде мир да биде. Ангелите си пееле фалејќи го Христа, што на земјава си идел. Од еден татко сме и затоа љубејќи се, сал љубовка насекаде да биде. Тој не е крив за борбите, бидејќи ваљхона сал слаботата го води, не е љубовта на Бога што му годи. Чртомир. Не се бранам од верата што љубов, смирување и мир над светот крили. Идолите, знам, сега што ги губам, ми беа само толку блиски и мили, што низ нив јас го сакав крајот убав. Кон дедо, татко, почит тоа било. О, веднага ли Господ ќе не здружи, штом покрстен сал нему ќе му служам? Богомила. Ко напролет, штом падне снег ил слана, попарено ќе свене сето цвеќе. И момата, штом еднаш сети рана, не верува во среќата, сал веќе вравиците на вечноста ја канат. Дал чини сал за малку да си среќен, за малку да се здружат срцата наши и пак разделбата на смртта да не плаши. Од смртта молев ти да бидеш спасен и со тебе во рајот да се здружам. Се откажав од земен живот красен, на Господа му ветив да му служам. За небото, за вечен живот јасен, се откажав јас тука да се мажам. Ја слушна Господ таа молба моја, за сега не можам да станам жена твоја. На Господа невиноста ја ветив, на Мајка Богородица, на Христа, па дури тука животот ме гнети, во срцево ќе нозам надеж чиста. Ветеното во рајот ќе не срети. Да, неверна му станав јас на Христа, да сега твоја невеста би била, не ќе ме присили ни љубов мила. Свештеникот им рече сетне вака: Во бракот среќен, да е не ќе смее што како мене или тебе така со дрзост меѓу луѓе разор леел. Се борела за чрта твојта рака. Јас друид брев и заблуди сум сеел, загинале во бојот многу мажи и неброј жени в црно по нив тажат. Ти брзев оглеј патриархот каде ќе ти стави раце врз тебе, будејќи сал така ќе ти се смири духот страден. Па свештеник ќе станеш и учејќи за Христа секаде, до частот заден ќе страдаш за него, бидејќи ти си крв пролеал во бојот зловест, ќе бараш да се смири твојата совест. Чртомир. Ти право велиш, среќата ме нејќе, ми беше спротивна и пак ќе биде. И татко ми во бојот не бил среќен, тој загинал, а победа не видел. Сал мајка ми се спаси, дамна веќе ја крие гробот зелен. Ликот свиден за миг ме осреќи со љубов слатка, но колку таа среќа беше кратка. Низ катот роден екна бојна труба, ме раздели од мојата Богомила. И херојски се боревме, но грубо, победата на врагот плен му била. Другарите загинаа, па кој да љубам, сал гората в пазови би ме скрила. Безумна ќе е таа врска, нели, та животот сал несреќи ми дели. Богомила. За права љубов не знае кој збори, несреќата е таа што ја згасна. Со светол пламен вечно таа гори, ко сега и посмртна, така јасна, сал врската со Господа ја мори. Но затоа на сводот појќе красна ќе светне и ќе дојде време невиноста и љубов ти да земеш. Ти таму итај кај што секој пека за вера христијанска, за љубов и за слога, а в деној што ќе минат како река ќе бидам верна на тебе, на Бога, на небото да дојдеш ќе те чекам. И твоја невеста ќе бидам тогаш. Дур по тебе христијаните ќе плачат, ќе дојдеш ореалите кои зрачат. А тој час сонцето низ облак светна, па Божилак над момата се јави. Се разлеа со чуден сјај и сетне над лице блескав ореол и стави. Се смаја Чртомир и болот летна, со солзни очи небото го слави. Си мисле божем в рајот било сето, не верува да уште е на светов. Се освести штом светлоста ја снема, од златото на луѓето им дели, па за себе сал малку пари зема. А Старослав што уште чува, вели, да раздели на секој кој што нема, на Богомила и се ближи смело, ја прегрна и за рака ја фати, а солза врела очите ги мати. О, почекај, јас имам молба една, разделбата помалку да ме пече, од болка да не свене срце бедно и да бидам мирна. Богомила рече: О, Чртомире, покрсти се веднаш, свештеникот е тука, слапот тече. Не е во оглед далечен пред моиве очи, ти чрта отфрли го, најди вечен почин. Се согласи. По старецот тој оди, кон слапот на Савица. Таму екна молитвата кон Господа што води, а секој присутен во занес клекна. Свештеникот го покрсти и годи на Богомила, сетне ликот светна на момата свештеница што беше, што служеше на жива в храмот грешен. Кажуваат, во оглеј кога дошол, за Христа учел, свештеник тој станал. Низ проповеди, велат, спокој нашол, му стивнала в гради лута рана. Словенија и други земји прошол, до смртта, велат, верата ја бранел. Се врати Богомила в домот свиден, со Чртомира веќе не се виде.